Благодарам, колешке, на репликата. Едно дообјаснување. Значи, ние го гласавме законот за неевидентирани лица. Значи, на мојот говор и тоа што кажав дека се во нееднаква положба од аспект на тоа дека сите лица кои што се евидентираат, значи, во Центарот за вработување биваат прифатени во мерките, вклучувани во мерките, во програмите, каде што ги надградуваат своите вештини и така се покомпетентни на пазарот на трудот. Инаку, секако дека тие граѓани заслужуваат да бидат запишани, да добијат идентификационна исправа и потоа да бидат, нели, внесени во матичната книга на родените, а сето ова се прави за да можат тие да го остварат своето уставно право на социјална, здравствена заштита, вработување и социјално осигурување. Благодарам. Faleminderit. Ви благодарам.